Библиска доктрина. Ова тромесечие ќе проучаваме тематиката соединување на небото и земјата. Понеделник, 9 февруари. Стоите цврсто во Господа. Да ги прочитаме следните стихови. Филипјаните 3 глава, 20 и 21. А нашето жителство е на небесата, од каде и го очекуваме Спасителот Господа Исуса Христа, кој ќе го преобрази нашето унизено тело, да се сообрази со Неговото славно тело, според действието на Неговата сила, со која може да покори се под себе. На кој сликовит начин апостол Павле го опишува како изгледа христијанското живење. За разлика од непријателите на крстот, кои мислат за земните работи и немаат поголем Бог од сопствениот стомак, читаме во Филипјаните 3 глава 19 стих, нивниот крај е погибел, нивниот Бог е стомакот, нивната слава е во нивниот срам. Тие мислат само на земното. Христијанското живење е на небото, а нашиот владетел е лично Исус Христос. За да ја истакне оваа мисла, апостол Павле ја нагласува потребата на нашето понизено тело. Читаме во Филипјаните 3 глава 21 стих, кој ќе го преобрази нашето унизено тело, да се сообрази со Неговото славно тело, според действието на Неговата сила, со која може да покори се под себе. Подложно на болести, распаѓање и смрт, да биде преобразено и да стане како Христовото славно воскреснато тело. Како следните стихови ја опишуваат таа прославена состојба. Читаме во книгата на Јов, 19 глава, од 25 до 27 стих. Ја знам добро, мојот избавител живее и тој во последно време ќе застане над земјата. А кога мојата кожа се раскине, тогаш знам во своето тело ќе го видам Бога. Јас ќе го гледам Него како свој, моите очи ќе го гледаат, а не некој друг. Моето срце во градите копне по Него. Читаме од Евангелие по Лука, 24 глава, 39 стих. Погледете ги моите раце и моите нозе, јас сум истиот. Допрете ме и видете зашто духот нема месо и коски, а како што гледате, јас имам. Читаме од прво послание до Коринтијаните, 15 глава, од 42 до 44 стих. Така е и со воскресението на мртвите. Се сее во распадливост, воскреснува во нераспадливост. Се сее без чест, воскреснува во слава. Се сее во слабост, воскреснува во сила. Се сее природно тело, воскреснува духовно тело. Ако има природно тело, има и духовно тело. Читаме исто така од првото послание до Коринќаните, од 15 глава, од 50 до 54 стих. Ова ви го велам, браќа, телото и крвта не може да го наследат Божјето царство, ниту распадливото го наследува нераспадливото. Еве, ви кажувам тајна, не ќе умреме сите, но сите ќе се измениме во еден миг, во миг на окото, при гласот на последната труба. Имено, трубата ќе затруби и мртвите ќе воскресат нераспадливи, а ние ќе се измениме. Зашто треба ова распадливото да се облече во нераспадливо и ова смртното да се облече во бесмртност. А кога ова распадливото ќе се облече во нераспадливост и ова смртното ќе се облече во бесмртност, тогаш ќе се збидне напишаното слово. Победата
ја проголта смртта. Колосјаните 3 глава 4 стих. А кога ќе се јави Христос, нашиот живот, тогаш и вие ќе се јавите со Него во слава. На крајот, преко Исус, смртта како поседен непријател ќе биде уништена. Читаме во прво послание до Коринтијаните, 15 глава, 26 стих. Смртта ќе биде уништена како поседен непријател. И тоа е наша најголема надеж, конечното ветување што ни е дадено во Исуса, не само исчезнувањето на смртта, туку и една сосема ново тело, славно тело. Читаме во послание до Филипјаните, 3 глава, 21 стих. Кој ќе го преобрази нашето унизено тело да се сообрази со неговото славно тело, според дејствието на неговата сила, со која може да покори се под себе. Во една книга која зборува за тоа како да се најде спасение без Бога, каде што се тврди, доста наивно, дека надминувањето на стравото од смртта представува спасение, при што авторот Лук Фери сепак признава дека христијанството не оспособува не само да го надминеме стравото од смртта, туку и да ја победиме самата смрт, а бидејќи тоа го прави на ниво на личниот идентитет, а не на анонимноста или абстракцијата, тоа е најверојатно единствената верзија што нуди на вистина дефинитивна победа на личната бесмртност над нашата состојба како смртници. Лук Фери, A Brief History of Thought, страна 90. Ова е доста значајно признание со оглед на тоа дека доаѓа од еден атеист. Според тоа, за апостол Павле, нашето небесно државјанство опфаќа ветување за воскресение и вечен живот во вид на едно сосема ново постоење, кое сега едвај можеме и да го замислиме. Зошто ветувањето за вечен живот е од пресудна важност за се во што веруваме? Дали воопшто нешто би можел да ни понуди овој свет, знаејќи што е она што ни го нуди Христос?